Засега е добро, но доброто може да биде и лошо на почетокот и крајот од февруари. Вака за телевизија Стара ја опишува и прогнозира епидемиолошката состојба во државата со грипот и другите заразни болести. Портпаролот на Комисијата за заразни болести, доктор Злате Мехмедович, давајте го со односот на заболени на 100.000 жители. Во моментот тој број е далеку под 50 на 100.000 жители. Границата на висока вирусна активност е некога помеѓу 150-200 заболени. Искрено таква вирусна активност во евентуално би се очекувала при крајот на месец февруари, иако морам да кажам дека минатата година воопшто не ни дојдовме до таа линија да имаме ни средно висока вирусна активност, така му ни висока вирусна активност, останавме во зоната на ниска вирусна активност, така да и оваа година предпоставам ако се оди како што е планирано, а ти кажав и доволниот број на вакцинирани, најголемиот број на вакцинирани граѓани во историјата на Македонија го имаме токму оваа година, би требало да ни даде за право да размислуваме дека ќе имаме година во која што исто така можеме да останеме во зоната на ниска вирусна активност. Причина за моментално добрата состојба со бројот на заболенија е фактот што годинава. Вакцинирани се рекоден број граѓани од страв да не им се повторат минатогодишните искуства. Не охрабрува фактот што имавме можност да аплицираме рекорден број на вакцини против вирусот на инфлуенца, односно грип. И тоа ќе биде нели дополнителен стимул да сметаме дека заштитата против грипот е на сега, во оваа година, на максимално ниво споредено со историски во Македонија колку било вакцинирано. Рекордни 70.000 вакцини се набавени, 61.000 според информациите кои што ги добив од Министерството за здравство се аплицирани до сега. Има уште 9.000 вакцини кои што може да се аплицираат. Во сите напори, инфекциите да се задржат на најниско ниво. Пред се е потребна голема лична одговорност, вели гласноговорникот на Комисијата за заразни болести, споменувајќи куп од фактори кои се блиски до оваа проблематика. Преку 20 фактори можеме да наброиме кои што ќе одат во насока на тоа, зашто би може да одијаме с голема вирусна активност. Значи, подолгиот престој во затворени простори, неодговорното однесување на одредни родители кои што може своите деца да ги страќаат додека се болни во училиште, несоветувањето со матичните лекари и лошиот начин на исхрана кој што е карактеристичен, особено па за овие новогодишни празници, се само дел од причините, вклучувајќи ги овие две кои ги напоменавте, вие дека ниските температури. Во моментов, согласно податоците од Институтот за јавно здравје, на ниво на држава регистрирани се 1182 заболени од грип.